Малата Деа е првото родено бебе во 2024 година во Клиничка болница Штип. На свет дојде на 1 јануари во 17 часот и 55 минути на Оделот за гинекологија и акушерство при Клиничка болница Штип. Прво бебе е во семејството Стојковски од Македонска Каменица. 29-годишната Лора вели дека чувството е прекрасно кога за прв пат се пронаоѓаш во улога на мајка. Супер се чувствува. Првородка, да, прво. Македонска Каменица, да. Па чувството супер е, пошто ни е прво и многу сме возбудени. Мајката е породена со царски рез, но и таа и бебето се во добра здравствена состојба. Бебето е родено 3400 грама и 49 сантиметри. Породена е на 1 јануари во 17 часот и 55 минути, живо женско бебе, 3 кила и 450 грама, 49 сантима долго. Прво детенце на фамилијата и мајката и бебето сега се во добра состојба. Традиционално и оваа година првороденото бебе во Клиничка болница Штип го посетија градоначалникот Иван Јорданов и директорот на болницата доктор Ален Георгиев. Им посакаа добро здравје и на мајката и на бебето, со надеж дека годинава бројот на родени бебиња во Штип ќе порасне. Ја посетивме родилката, мајката, која што го донесе на свет првото бебе во Клиничката болница во Штип, заедно со директорот, заедно со делегацијата од општина Штип, ја посетивме родилката, за да им посакаме добро здравје, берекет, мир, благосостојба во семејството, но да посакаме берекет и во градот Штип, да се раѓаат многу деца оваа година. Еве и во клиничката болница првото новороденче е женско бебе. Оваа година ќе биде женска, нека биде берекетна. На мајката да посакаме здравје, среќа, на малечкото среќно и безгрижно детство и на неа и на нејзиното семејство, а воедно да искористам приликата и на сите граѓани на општина Штип да посакам среќни новогодишни празници со здравје, среќа и берекет во неа. Да се надеаме дека ќе има многу бебиња оваа година. Првороденото е женско, како што кажа градоначалникот, првиот ден од новата година. Еве веќе во моментот денеска на 2 јануари имаме веќе три бебиња поредено, да се надеаме дека ова е добар знак дека ќе ни биде плодна и берекетна годината. Инаку, првото бебе во Штип се роди во приватна установа 7 минути по полноќ на 1 јануари и тоа е женско.